Тој ден е денот на смртта на тројцата големи светски писатели, Мигуел Сервантес, Вилијам Шекспир и Лопе де Вега, значи се починати на 23 април, и УНЕСКО на Генералната конференција во 1995 година, поради ова, го прогласа овој ден за светски ден на книгата и авторските права. Значи, како празник на книгата и книжевноста. По 16 пат се прославува овој голем празник на книгата. Во сите земји во светот, во кој спаѓа и нашата држава, Македонија, и по тој повод, ние денес во 12 сатот организиравме една средба со ученици од средните школи. Отворивме една изложба од овие, на книги од овие тројца големи светски писатели, од кои Сервантес и де ла Вега се шпанци, а Шекспир е англиски поет-писател. И пропратен дел на таа изложба е изложба на книги што библиотеката ги има издадено како издавач библиотеката што се јавува на некои книги.